Кон крајот на март годинава, во изнајмен објект во центарот на Кочани беше отворена канцеларија на Здружението Македонско-бугарски пријатели. Свечената лента при пуштањето на објектот во употреба ја пресекоа претседателката Маринела Петрасека и локалниот претседател Симеон Арсов, што беше прославено со коктел. На денот на отварањето на Здружението, кочанецот Венко Крстевски објави дека ВМРО-УМД е партија на чие чело е контроверзниот Каракачанов, кој цело време се залага за присоединување на Македонија кон Бугарија. Наспроти него се јави извесен Лачезар Кожухарски, кој искоментира дека од присоединувањето корист би имала само Македонија и дека на Бугарија не ѝ треба да налива пари по вардарските чукари и да ги прави македонците човеци. Два и пол месеци подоцна, Здружението сѐ уште го нема во јавноста со никакви конкретни активности. На пример, дали на македонските граѓани при запишувањето на бугарските универзитети, издавањето на документи и развивањето на културната и спортската соработка им ја дава тогаш најавената помош и низ кои форми.